Благодарам, председателе, почитуван заменик министер, почитувани колеги, пратеници, почитувана македонска јавност. Сакам да дадам објаснување за потребата и неопходноста за прифаќање и на овој мој амандман. Овој амандман го поднесувам по втор пат, како и претходниот. Овој регионален пат од Смоквица до Прдејци има многу недостатоци. Една од тие е што нема поставено соодветна вертикални и хоризонтални сообраќајни знаци и сигнализација. Според правилникот за сообраќајните знаци, опрема и сигнализација на патот, службен весник број 174/2020 не е соодветно одбележан, односно нема надолжни ознаки, разделна и рабна линија, односно има исцртано само разделна линија, а нема исцртано рабна линија. На овој пат нема услови да се исцрта рабна линија, бидејќи е тесен. Ова го зголемува ризикот на возачите, бидејќи нема јасна видливост на работ на патот, а веднаш покрај работ на патот, како последица на движење на тешки товарни возила, направени се оштетувања во форма на длабнатини покрај работ кои представуваат огромна опасност за учесниците во сообраќајот. Во таков случај, секое излегување од патот завршува со последици за учесниците во сообраќајот, а излегувањето од патот учесниците во сообраќајот на овој пат многу често го прават, бидејќи, како што реков, патот е премногу тесен. Согласно член 52 од Законот за јавни патишта, јавните патишта се опремуваат со сообраќајни знаци и сообраќајна сигнализација и заштитна опрема зависно од сообраќајно-техничките услови на патот. На потекот од Смоквица до Прдејци има поставена сообраќајен знак за забрана на возила од 5 тони. Причината за ваквото ограничување од една страна дури и не е оправдано, бидејќи овој пат е регионален и не сме да биде ограничен за сите учесници во внатрешниот сообраќај, освен за учесници во меѓународниот транспорт. Од друга страна, на истиот патен правец нема извршено технички прием, што е голем преседан. Дополнителна причина за ваквото ограничување со тежината на возилата е и мостот на реката Зуица, кој е амортизиран, тесен и несигурен за сообраќај. Кога се правеше овој пат, да истакнам дека мостот на Зуица не беше реконструиран и немаше никаков градежен зафат на овој мост. Не можат да поминат два поголеми автомобили или камиони автомобил, мора да застане за да може другиот да помине. Како потврда на наведеното се зачестените сообраќајни незгоди на овој патен правец поради неприлагодената брзина на автомобилите, што дополнително представува ризик за безбедноста на овој пат. До изградбата на регионалниот пат Прдејци-Смоквица, од неговото проширување, кој го барам за 1 метар во должина од 6 километри, е од големо значење за граѓаните на општина Гевгелија. Особено е од приоритет за луѓето од населените места Миравци, Давидово, Петрово, Милетково и Смоквица, кои секојдневно патуваат до своите работни места во градот Гевгелија. По отварање на патарината, регионалниот пат, овој регионален пат, беше не пуштен во употреба, беше без техничка документација, беше пуштен во употреба, така што избегнувајќи ја патарината на Смоквица, патот се почесто го користат не само домашните граѓани, туку веќе го научиле и граѓаните од Република Србија кои патуваат за Грција. По него, како што реков, не поминуваат автомобили, поминуваат и трактори, поминуваат камиони, затоа што сепак претходно беше обичен селски пат. Ризикот од несакани последици, како што реков, е голем, поради сите овие причини кои што ги наведов, барам од пратениците од власта, исто да го поддржат овој амандман за доброто на граѓаните на општина Гевгелија. Благодарам.